Втората станица на нашиот марш е Собранието на Република Македонија, институцијата во која што се колневме и за која што верувавме дека ја голем камен на она што највеќе го сакаме, тоа е демократијата. Но таа се претвори во мачета за масакрирање на сите политички слободи и права во државата, а пред се на граѓаните, на работничките права. Продолжуваме пред Собранието. Ајде! И минатата и преминатата и ова година се и не случайно. Сите оние што ги видовте барањето што ги собравме во повелата, верувам дека ви е јасно што означаат тие. Тие значат дека целокупната легислатива е корумпирана. Направена е во функција на спречување на работниците да имаат своји права и да може да ги остваруваат тие права. Наредниот чекор е дека и сите институции се буквално речено освоени, се подчинети на една мала врпушка на вас. И може би се чини безизгледно, меѓутоа, кога кровните организации на синдикатите се исто така подчинети, прашањето е што можеме ние. Па добро, во секој случај прво да кажам дека во поделбата, ја се презворувам од името на Синдикатот на Македонската дипломатска служба, со радост примивме нови членови. Дали можеме во еден утрешен ден да ги замениме кровните организации, не знам. Но во секој случај стануваме се побројни, повелбата е побројна и се надевам дека со тоа ќе биде помоќна. Но, изгласаат таа влада и да им даат барем определено време да ги доведе колку толку работите во ред, за да можеме да излеземе на избори каде што ќе го дадеме нашиот глас, а не избори каде што ние што сакаме можеме да си правиме, однапред ги знаеме резултатите, ќе бидат историска победа за конкретна партија, односно партија. И од тука се плашам дека ако не издржиме, не е доволно да не изгубиме оваа борба мораме да ја победиме. Ви благодарам.